Здравјето на населението не е прашање само на здравствениот сектор, туку и на секторите од животната средина, економијата, образованието, транспортот, социјалата и слично, и баре интерсекторска соработка која треба да се овозможи преку делување на советите за јавно здравје. Ова е еден сегмент од заклучоците од работилницата од Светската здравствена организација и Министерството за здравство, на која учествуваа представници од здравствените установи од истокот, општините и невладиниот сектор, кои беа запознати со новата државна стратегија за јавно здравје до 2020 година. Советите за јавно здравје треба да бидат сочинети од, да кажеме, луѓе кои што работат во областта на здравје, во областта на социјалната заштита, во областта на транспортот и комуникациите, во областта на финансиите, во областта на инвестициите и така натаму, кои што ќе имаат задача сите тие заедно да ги интегрираат во следењето на здравствената состојба на населението. Според неа, ако сакаме брзата помош според светските стандарди да стигне до повредениот за 15 минути, тогаш треба да има и соодветна инфраструктура за ефикасно делување на брзата помош. На овој начин, здравјето ќе му биде поблиско на секој граѓанин во локалната заедница, на секој човек што живее во едно село, во една помала заедница, не само во големите урбани средини. Со Законот за јавно здравје овие совети се формирани, но сепак не делуваат секаде. Општина Берово најавува активни мерки за делување на овој совет. Следен чекор на Општина Берово е во тесна соработка со Светската здравствена организација да го зајакне Советот за јавно здравство и да можеме да формираме или да побараме некои средства за конкретни активности, конкретни мерки и чекори во општината кои што се потребни. На работилницата беше подпишана заедничка изјава за зајакнување на интерсекторската соработка и благосостојбата на заедницата, а беа усвоени и документи кои ќе се инструменти за примена на стратегијата, како што е акцискиот план за јавно здравје, акциски план за животна средина и здравје, а во изработка со поддршка на Светската здравствена организација е и акцискиот план за незаразни заболувања.